Наближувањето на 10 годишнината од првото подпишување на спогодбата за збратимување на Кочани и украинскиот град Переяслав Хмелницки е можност за продолжување и продлабочување на меѓусебната соработка. Тоа беше повод кај нас да дојде делегација од Обштинското раководство на збратимениот град и на средба во Кочанската локална самоуправа да се запознае со нашите искуства во користењето на финансиската подршка од европските фондови. Освен тоа, украинската делегација искажа заинтересираност и за проширување на соработката на стопански план, заради што меѓу гостите имаше и стопанственици. Делегација приеха. Во составот на нивната делегација, покри представниците од општината на Преясак Хмелницки, се наоѓаат и представници на бизнис секторот кои што се надеваат дека ќе успеат да остварат соработка со представниците на нашиот бизнис сектор. И она што произлезе од овие разговори, што е многу важно за нив е што успеа да добијат печаток дека Општина Кочани е многу успешна во добивањето на проекти кои се финансираат со парите од Европската Унија. Многу интересно за нив и би сакале да тоа наше знаење преземат таму, за да бидат и тие исто така успешни, затоа што многу скоро и Украина ќе биде во можност да ги користи тие извори. Градоначалникот Димитровски ги запозна гостите со дел од проектите што досега се реализирани кај нас, а за кои се користени пари од европските фондови. Заклучок е дека иако соработката меѓу двата града досега беше успешна, таа треба и понатаму да се продлабочува. Заеднички се договоривме дека е потребна соработка на повеќе полиња, да имаме соработка во делот на културата, да имаме соработка во делот на спортот и најповеќе во делот на економијата, односно да бизнисмените си го најдат своето место да можат да соработуваат. Очекуваме дека 10 годишнината која што наближува од подпишувањето на повелбата за збратимување, ќе имаме сепак и поплодна и подобра соработка. Во рамки на престојот во Кочани, украинската делегација од збратимениот Переяслав Хмелницки ќе посети неколку наши стопански објекти, како и дел од културните и природните знаменитости во општината.